Во завршна фаза идејното решение за проектот за уредување на меморијален парк на евреите од Монастир. Низ паркот ќе има кружни патеки кои покажуваат бескрајност, односно покажуваат дека животот не престанува со нечија смрт, туку тој продолжува со разгранување на човековата лоза, велат авторите на проектот. Основната идеја на паркот е во распопувањата на сите тие патеки кружни кои одат, да се даде можност на познати светски уметници да остават свои дела, кои ќе го направат паркот препознатлив и кои ќе ја зголемат неговата културно-историска вредност. Се надеваме дека за брзо време ќе го видиме крајот и за брзо време овие врати ќе бидат отворени за посетители од целиот свет кои преку овој парк ќе ја запаметат уште повеќе Битола. Увид во последните активности денеска изврши израелскиот амбасадор во Македонија Дан Ориан, заедно со министерот за култура Роберт Алагјозовски, кој истакна дека министерството ќе даде целосна поддршка за реализација на овој проект со цел заштита на историското наследство на еврејската заедница, која опстојуваше во Битола над пет века и ќе се спречи понатамошната ерозија на оголената локација. Се разбира дека и ние, новата власт, ќе се вклучи во тој проект и ќе ја дадеме и ние нашата експертиза, нашите идеи и верувам дека многу наскоро ќе оствариме овде да има не само објект кој што ќе сведочи и кој што ќе ги содржи во себе сеќавањата на луѓето, туку и понатаму ќе предизвикува нови културни содржини, нови спортски, многу нови граѓански содржини, со цел да се поттикне и современата култура. We had a very interesting talk with the minister about the possibilities of Ние имавме еден многу плоден разговор со министерот во врска со проектите кои што можеме како двете земји заедно да ги сработиме во сите области на културата и особено овде во Битола, поврзано со еврејската заедница и еврејските гробишта. Сигурен сум дека ова што го правиме е одличен чекор во правец да се направи вистинското што е потребно за минатото на еврејските жители на Македонија. Меморијалниот парк на евреите во Битола ќе биде еден вид трајно сеќавање на македонските евреи кои со своите сограѓани Македонци, Албанци, Турци, Власи, Роми со векови заеднички живееле, односно ќе биде паметник за нивното историско траење, за нивниот влог во градењето на соживотот. Со реализацијата на овој проект се очекува оваа локација во иднина да прерасне во едно од најатрактивните споменици на култура во Битола и да привлече многу посетители од Израел.